Како се реализира една интегрирана приредба? Во училиштето „Пролет“ за патрониот празник учениците имаат неколку настапи. Првиот е албанско оро кое го играат учениците од албанските паралелки. Следува македонско оро со учениците од македонските паралелки. Потоа Горан настапува со песната „Тајно моја“, а потоа следи Валбона со „Ветам пар ју“. Тоа е интегрирана приредба? Не! Во една интегрирана приредба секој настап треба да биде реализиран од мешана група ученици и да е резултат на нивна заедничка подготовка и соработка. Значи, вистинска интегрирана приредба би изгледала вака. Учениците од албанските и македонските паралелки од училиштето „Пролет“ заеднички настапуваат и играат едно македонско и едно албанско оро. При тоа тие носат различни народни носии без разлика на нивната етничка припадност. А после нив, Горан и Валбона во дует ги пеат „Тајно моја“ и „Ветам пар ју“. Работеа заедно веќе некое време, но успеа да ги научат текстовите и на двете песни. Ја гледате разликата? Заедничка соработка и меѓусебна почит. Тоа е меѓуетничка интеграција.